U Skoplju je voditeljski triling. Dobrodošli u našu rođendansku emisiju Dobro jutro Makedonija. Дички, ајде се договориме што имаме денес за во емисија. Ја следиме со состојбата со бегалците во регионот и денеска. Од спортот извојуваме ракометарите на Вардар, фуриозно во Лигата на шампионите. Колегите наши од Србија денеска прославуваат 30 години роденден. Како ли им е и кога стануваат за да стигнат на време во 6 часот да почнат со емисија? Е, шо како им е 30 години, се лидери во регионот. Од името на екипата на утринската програма на Македонската телевизија ќе ви посакаме среќен роденден, уште многу успешни емисии, уште многу македонски песни во јутарњи програм на РТС. Нека ви е среќен роденден, а како најубаво се честита роденден ако не со песна? Роденден е денот што го чекаме цела година, цела година. Роденден е денот што го сакаме. Најмногу оце, најмногу оце. Распевани трио из